Се врши асфалтирање на дел од тротоарот на улицата Партизанска во Штип. Зафатот опфаќа површина од 1500 метри квадратни, а вредноста на инвестицијата изнесува 1 милион 100 илјади денари. Се работи на санација на оштетените и дотреените делови од тротоарот со цел подобрување на безбедноста на пешаците, особено за повозрасните граѓани кои секојдневно се движат по оваа фреквентна улица. Од општината Штип информира дека активноста е дел од планот за подобрување на пешачката инфраструктура и зголемување на безбедноста на граѓаните. Работите се чекаат да завршат во најкус временски период. Од општината најавуваа дека ваквите активности ќе продолжат и на други локации во рамки на тековниот градежен сезонски план. Асфалтирањето на тротоарот на улицата Партизанска е дел од пошироките инфраструктурни зафати што општината Штип ги спроведува во текот на оваа градежна сезона. Целта е постепено уредување на сите делови од градот каде постои потреба од санација или реконструкција, со крајна цел создавање побезбедна, поквалитетна и поуредена урбана средина за сите граѓани на Штип.